Денес правам ристок на протеински барчиња и при-воркаут шотови во теретаните со кои соработувам. Behind the Brand, епизода 11. Прво брзинска испорака на Elbow Sleeves. Видео го снимив кога сѐ уште имаше на залиха, моментално неколку од вас имаат нарачано и чекаат да стигнат. Прво одиме во Fitix во центар, каде скоро сѐ беше потрошено. Парчињата и шотовите се ептен добри, посебно за тие што доаѓаат во теретана одма после работа или школа, плюс можеш да пробаш многу различни вкусови. Парчињата ги ротирам секој месец, нормално ги оставам фаворитите, ама дека има толку многу опции, секој месец носам нешто ново. Газдарицата на No Limit ќе мута пошто ви го покажувам ова, дека ние интерно си го зимаме и плаќаме кога ќе се потроши, ама серијалов е Behind the Brand, така да ова е еден од најдобрите протеински барови што некогаш ќе го пробате. Не ми верувајте, уверете се сами. Нула шеќер, малце повисок фет и 15 на грама протеин, па затоа вкусот е драма. После стотици пробани барчиња имам сфатено дека џабе сум барал барче со најмногу протеин и најмалце калории, кога вкусот на таквите е ко да јадеш песок. Плюс, реално поентата на барчињата е да те задоволи кога ти се јаде благо, наместо чоколадо зимаш нешто што е исто благо, ама без шеќер, со протеин и драстично помалце калории. А ако бркаш максимум протеин, едноставно земи само дозерка протеин и тоа е тоа. Другите две теретани се Legion во Тавталиџе и BBC Fitness во Влае. Во сите имам оставено и стелажа со аксесоари, така да можете да ги видите во живо. Толку за денес, поздрав!